Контроверзниот турски бизнисмен Седет Пекер, кој е еден од најпознатите собственици на лажен македонски пасош, бил повикан на полициски распит во Дубај, а по неколку часа ослободен. Дека се работи за апсење, први на објави познатиот турски новинар Алишер Делек. Полицијата на Обединетите Арапски Емирати го спроведе Седат Пекер надвор од неговата резиденција во Дубај, напиша тој на Твитер. Подоцна на социјалните мрежи се огласи и самиот Пекер. Од попладне го напуштив местото каде што престојував заедно со полициските власти. Сега се вратив на местото каде што престојувам со моето семејство. Имавме меѓусебен разговор поради интензитетот на обвинувањата против мене. Тие пак ме известија дека нема проблем да заминам или да останам во земјата, напишал Пекер. Неговото име е познато и во македонската јавност, откако се спомена дека е меѓу лицата на кои им биле издадени пасоши со лажен идентитет од страна на вработени во македонската полиција. Откако беше објавена аферата со пасошите, Пекер преку својот адвокат демантираше, но неговото име се најде и во обвинението за случајот Војник, во кој беа откриени 215 издадени пасоши со украден идентитет, односно дека со тукматичен број добил пасош на име Џадина Медовски. Од ВМРО ДПМН, кој објавувајќи за аферата ја нарече мафија, денеска обвинија дека добил заштита само во земјава, како што велат мафијаш кој цел свет го бара. Сите останати држави кои што се борат против криминалот, корупцијата и се останато, знаат каде му е местото на тој човек, но за жал Зоран Заев и Оливер Спасовски тука го малтене го направија почесен граѓанин со издавање и македонски пасош. Инаку на почетокот на месецов, полицијата во Истанбул го уапси македонскиот државјанин Бован Томовски, кој според тамошните медиуми бил соработник на Пекер. Освен службениците во управните служби на МВР, истрагата која продолжи досега не откри одговорност во повисоките структури на МВР. Од Скопското обвинителство најавија проширување на истрагата за случајот, зашто од МВР побара дополнителни известувања за начинот на организација на издавањето на овие патни исправи. Во случајот Војник имаше 11 обвинети, а заврши со неколку признанија и негирања на вина, зашто беа изречени затворски условни казни.